Во рамките на реализирањето на македонско-израелскиот проект за унапредување на земјоделските производи во просториите на салата за состаноци се одржа предавање на која покрај другото се расправаше и за семето и семенскиот материјал и проблемите кои се јавуваат од областта на заштитето на растенијата. Во тек на реализација на македонско-израелскиот проект е изградба на две демо фарми, од кои едната е во Свети Николе, а другата во Тетово. Тренутно ми ја таму донесуваме експерти од Израел кои што вршат едукација на луѓето од Министерството за земјоделие, на луѓето од Агенција за поддршка на развој на земјоделието и исто така професорите што се во средното земјоделско училиште и фармерите во истото школа. Значи таа демо фарма ќе биде почетен еден значи една градба каде што ќе се извршуваат тренинзи на сите луѓе кои се значи идејата ни е да ги пренесеме израелските искуства и техники и технологии. Значи се што се само гради ќе биде со најсовремени светски искуства и со надеж дека ќе успееме да тие израелски искуства кои за кои знаеме дека се највисоки највисоките во светот и благодарение на соработката помеѓу Македонија и Израел и Министерството за земјоделие и агенцијата за односно Министерството за надворешни работи на Израел Машав, тука со нас е господинот Гьора Теслер, кој е израелски експерт од земјоделието. На предавањето беа присутни и представници и експерти од областта на заштитата на растенијата од Израел, кои работат на овој проект и кој денес го држаа предавањето од оваа област. По предавањето, делегацијата од македонски и израелски експерти излегоа на терен за да на лице место ги пренесат искуствата од досегашната нив.